А политичката партија Левица денеска поднесе иницијатива за оценка на уставноста на ново донесените измени на Законот за работни односи, со кои што се воведува 72 часовна работа со цел спроведување на договорот со Бехтел и ЕНКА. Имено, овие донесени одредби се противуставни, односно истите се косат со темелните вредности на Уставот на Република Македонија, како што и со основните слободи и права на човекот и граѓанинот кои што се загарантирани со Уставот и со меѓународното право. При тоа, осумчасовната дневна работа претставува еден меѓународен стандард, а како и дневниот, неделен и годишен одмор, кој што е загарантирано право и со Уставот и со меѓународното право. Со воведувањето на овие измени на законот се дозволува еден работник да работи 72 часа во неделата, која што за жал е цивилизациската придобивка за работа од 40 часа, ќе се укине и ќе се вратиме во едно робовладетелско општество. Таа причина политичката партија Левица, со цел да ги заштити работниците, односно да не ги доведува во понеповолна положба од оние работници за кои што им се гарантира 40 часовна работа со Законот за работни односи, ја достави оваа иницијатива. Се надеваме дека Уставниот суд ќе биде на висина на својата улога и задача во правниот систем и оваа иницијатива во најкус можен рок ќе ја прифати, по истата ќе одлучи и ќе ги поништи или ќе ги укине овие одредби. Би потенцирале и би нагласиле дека политичката партија Левица се обиде и во собранието со поднесување на над 1000 амандмани со цел да не се донесат овие предложени измени на Законот за работни односи, но со оглед дека по истото не успеа, продолжува во својата борба да се спречи спроведувањето на вакви одредби, односно со цел да го заштити работникот на секој можен начин.